Мојата логика беше дека преговарањето е сѐ или ништо и успеав да добијам сѐ, да ги победам конкурентите и го паднав испитот. Кој ти беше тебе најтежок предмет кога студираше? Најтежок предмет, еве, не во однос на материјалот, на испитите или слично, него во сваќање на логиката на предметот и што значи да го совладаш материјалот, беше предметот преговарање. Мојата логика беше дека преговарањето е сѐ или ништо и успеав да добијам сѐ на испит, да ги победам конкурентите, да земам сѐ што беше планирано во задачата и го паднав испитот, успешно паѓање. И кога ја прашав професорката зошто сум паднат на испитот, таа ми рече дека целта на предметот е да постигнеш win-win ситуација, односно да воспоставиш долгорочен бизнис однос, а тоа не можеш да го воспоставиш ако на првиот состанок, на првото преговарање го уништиш конкурентот.